Prljev se održa sedmi od pored planinski ultramaraton Kralji Marko Trail. Ova godina maratonot беше поделен во пет трки. Најдолгата изнесуваше 110 км и е насловена како Кралји Марко Ultra Trail. Таа е и најдолгата планинска трка во Македонија. На неја учествуваа 40 надпреварувачи од повеќе држави. Другите трки се Трескавец Трел, која што е долга 16 км, Камена Баба Трел, долга 31 км, Козјак Трел, долга 65 км и трката за најмладите, насловена како Маркукуле Трел, која што е долга околу 1 км. Годинава на маратонот беа пријавени 400 учесници од 22 држави од целиот свет. Вечерва во 23 часот стартува трката на 110 км. Таа е прилично тешка трка, единствена во Македонија е, оди се наречена, ја нарековме Кралји Марко Ultra Trail, и оди до врвот Трескавец, оди до врвот Козјак, оди до Небрегово преку Мукос, така да, да имаат една прилично интересна и доста тешка патека на преварувачите. Околу 50 на ни се пријавени, стартуваат вечера во 23, имаат 30 часа временски лимит да ја завршат. Тоа значи дека ние сме тука активни до недела утрото во 5 часот, ги чекаме доколку има некој што е се уште на патеката да финишира. Покрај оваа трка, утре во 8 часот ни стартуваат трката на 65 км, таму имаме околу 60 на пријавено учесници. И во 10 часот ни стартуваат на 16 и на 31. Трескавец Трел и Камена Баба Трел. Тие се најмасовните трки и собираат негде околу 300 и нешто луѓе. И со година од година се трудиме да прераснеме во што подобар, посериозен настап од сите аспекти, значи организацијски и бројчано, квантитетно и квалитетно. Оваа година трката за прв пат ќе има 4 трки во рамките на трката, 16 км, 31, 65 и 110 км. Трката од 110 км е сериозна трка, значи една од најтешките на Балканот, може слободно да се каже една од најтешките на Балканот. Природата е преубава, оваа година имаме малце проблеми со пожарите, но ете и со среќа последниве дождови се спасивме некако, така да трката ќе се одвие во целиота должина. За разлика, значи пред две години имавме 120 и нешто учесници, минатата година 307, оваа година имаме над 400 учесници од 22 земји. Значи имаме учесник од Нов Зеланд, од Австралија, од Хонг Конг, од Египет, од Сирија. Значи одлична е, одличен интересот и во Македонија и надвор од Македонија имаме 40 учесници од Косово, 20 учесници од Србија, 20 учесници од Бугарија. Бугарите беа 20 учесници минатата година. Сите беа презадоволни и од патеката, и од организацијата, така да нас ни е големо задоволство да се обидеме повторно оваа година да направиме добар настан и се надевам дека ќе биде и подобар од минатата година. Ноќната стаза е обележена со рефлектирачки маркации преку целиот тек. Учесниците мора да имаат челна ламба со резервни батерии, а по патеката исто така има и места за одмор. Не сме прв пат тука, но за прв пат учествуваме во толку голема бројка. Дојдовме дури 40 надпреварувачи од Косово. Сите ќе трчат различни рути на надпреварот. Не очекуваме да бидеме први секако, но осекако очекуваме да ги завршиме сите трки. Трката на 110 км планираме да ја поминеме за околу 20 часа. И секоја година настанат се повеќе учесници, бројат повеќе држави, што е позитивно. Тоа значи дека
ваквиот тип на спорт е во пораст. Значи постојано има се повеќе луѓе кои што сакаат да трчат во планините и се надевам дека уште долги години овде ќе се собираме. Колку време ќе подолжувате? Зеле, како да се ради, колку време тренирате планинско трчање? Па со планинско трчање конкретно се занимавам, може да се каже поинтензивно 3-4 години, иако со планинарење и со алпинизам подолг период. Па сега оваа година се подготвам, не можам да кажам специјално дека се подготвувам, бидејќи константно имаме и различни надпревари, тренинзи и така натаму, така што ова е само дел од агендата годишна, да кажеме. Ова е, да, до сега во историјата на македонското планинско трчање, најдолга трка. Значи, прав предизвик за сите, па и за мене, 110 километри. Иначе, аз сум редовен учесник на, мислам, колку можам, или на трките. Минатата година истечав 90 км, па очекувам дека и оваа година ќе биде успешна со овие 110 км. Како ја оценувате стазата? Стазата, прво би кажал дека организацијата е прекрасна, значи, како што реков, ја тука сум често, значи, никаква забелешка немам, секоја година е се по-убо и по-убо, затоа сме и тука. Јас доаѓам од Англија. За прв пат сум тука. За оваа трка слушнав од мојот пријател Игор кога бевме на друга една ваква рута во Бугарија. Ова е одлична можност да се запознае нова држава. Има многу планински трки на Балканот и ги посетувам скоро сите. За прв пат започнав да трчам во 2009 година. Сакам да сум во планината, затоа станав учесник на овие маратони. Ова е една од најпосетуваните трки на Балканот поради бодовите кои што се добиваат. Оваа трка станува се поатрактивна за странските надпреварувачи затоа што се бодува за Ultra Trail du Mont Blanc, односно онаа трка која што се смета за неофицијално светско првенство во планински маратони. Инаку Козјак Трел, патеката Козјак Трел годинава се бодува со 4 поени, а додека главната трка, главната рута Крали Марко Ultra Trail се бодува со 5 поени. Тука сум за први пат. Тука сум за прв пат. Со планинско трчање започнав да се занимавам пред една година. За мене ова е еден предизвик. Многу ми се допаѓаат планините. Тука сум заедно со мојот пријател. Тој трча на стазата која што е долга 65 км, а јас трчам на 16 км. Во планинското трчање ме привлекува тоа што сум близко до природата. Јас сум 4 пати тука. Како ја оценувате стазата? Па сега трчам оваа стаза 31 км, прекрасно. А и за мој години поне е толку брза. Прекрасно. Меѓутоа не одиме за стазата овде, доаѓаме за друштвото. Што ве привлекува кај планинското трчање? Не можеш да се измориш и секогаш е различно. Нема кругови. Природата ти дава сила. Тоа ме влече. За најмладите пак се одржа најкратката трка наречена Марко Куле Трил, која што е долга околу 1 км и која што од амфитеатарот во населбата Варош водеше до манастирот Свети Архангел Михаил.